Уште еднаш поздрав од мене и уште еднаш да се представам, јас сум Јовица, дел од тимот на кладење.мк. Денеска на ова видео ќе се обидеме што поблиску да ви ја доближиме онлайн обложувалницата Pinnacle, која што е дефинитивно една доста популарна обложувалница, онлайн обложувалница и тоа во светски рамки. Зашто, ќе слушнете во продолжение. Имено, Pinnacle е обложувалница која е позната во оваа онлайн обложувачка индустрија како обложувалница, односно како место за сериозни играчи. Е па, дечки, доколку сте сериозни играчи, вие се наоѓате на вистинското место. Нудат дефинитивно најголеми и највисоки лимити, најдобри коефициенти за класично обложување и за обложување во живо, особено кога станува збор за натпреварите, за фудбалските натпревари. Има брза, безбедна исплата и не постои корисник кој што до сега се има пожалено од pinnacle.com. Има доста високи рейтинг, оценки од сите инволвирани во оваа онлайн обложувачка индустрија, а исто така, значи, имаат и добиено повеќе награди како најдобар сајт, најдобра обложувалница и слично. Е, сега, доколку сте нови корисници, можеби ќе имате мал проблем на почетокот, додека се снајдете на почетната страна, значи на позадината на вашите екрани ја имате почетната страна на pinnacle.com. Од левата страна вообичаено се наоѓаат сите оние игри, односно спортови на кои што можете да се обложувате. На средишниот дел на почетната страна се, еве, има овдека во моментов место за некои си бонуси и слично, а Pinnacle нуди доста интересни бонуси, како и оние Премиер Лига, тенис, бетинг и оние, би рекол, најдобри спортови кои што ги нуди оваа обложувалница. Доле, во долниот дел на почетната страна, ги имате сите информации поврзани за оваа обложувалница, односно за Pinnacle, ги имате информациите за казино, ги имате информации за бонуси и слично. Е, сега, што се однесува до вашите облози, значи треба да кликнете само облози, треба да кликнете само на некој спорт или настан за кој сте заинтересирани. Ако настанот има некои подменија, како втора, трета лига, ќе има исто така и опаѓачко мени за да изберете лигата на која што сакате да се обложувате. Во случајот, еве, ние ќе одиме на сокер, имате мени Today, односно за натпреварите кои што се играат денеска, имате Бундеслига, Ла Лига, Лига 1, Премиер Лига, Серија А, оние најдобри и најпознати лиги, меѓутоа надоле се и сите лиги на кои што можете да се обложувате во овој момент, така како што гледате, како скролам надоле се отвараат се повеќе и повеќе лиги. Да видиме што ни нуди денеска pinnacle.com. Идеме на опцијата Today и ги вади на вашиот средишен екран сите денешни натпревари. На почетокот ги има оние натпревари кои што се веќе започнати, кои што се играат во живо, односно на кои што може да се обложувате лајв, а како одите надоле ги има по редослед сите останати лиги. Во Белгија, на пример, се игра натпревар помеѓу Бриж и Шарлероа, каде што може на едноставен начин да се обложите. Имате кец, двојка, значи, и нерешено. Имате исто така и доста интересни други игри, меѓутоа, дефинитивно, кога сме веќе кај овие обложувања, односно на тоа, на игрите на кои што може да се обложувате, понудата на Pinnacle може да ви представува проблем, може да представува проблем на некои играчи, затоа што, односно на оние играчи кои што можеби сакаат да се обложуваат на некои си игри кои што се недоволно невообичаени, или како корнер, жолти картони, аут, кој тим прв ќе изведе корнер и слично, би рекол, под наводници екзотични облози, тоа, значи, нема да го најдете на оваа интернет страна, со некои исклучоци, но тие затоа даваат нешто друго, а тоа се големи коефициенти и, како што кажавме, високи лимити. Понудата е доволно голема за да ги задоволи поголем, нели, дел од сите играчи. Се обложувате лесно, едноставно, со кликнување на вашата опција, во случајов Клуб Бриж, за нив е коефициентот 1,38, кликнувате на 1,38 и во горното мени на десниот, тоест не, подменито на десната страна ќе ви излезе вашиот предлог, ја пишувате вашата уплата под коефициентот за овој натпревар кој што сте го одиграле и одите place bet, веќе тикетот ќе се печати, нели, односно ќе ви излезе на вашите екрани. Освен за обложување, за спортско обложување, значи, може да играте и повеќе, значи, и други работи, односно казино, еспорт, гейминг и така натаму. Одиме на опцијата казино да видиме што во моментов нуди Pinnacle, а нуди доста интересни игри. Имате слот машини, имате навистина голем број на слот машини, како што гледам, 837 слот машини. Дефинитивно се лидери во слот машините Pinnacle официјално. Одиме понатаму, надолу имате лајв казино, може да играте, значи, лајв со некои од овие дами што се гледаат на позадината на овие слики. Имаме table games, видео покер, виртуелен спорт и така натаму. Одиме на еспорт, да видиме што ни нуди, значи, Pinnacle во оваа опција еспорт. Е, тука, значи, може да играте Counter Strike, Dota, League of Legends, односно познато во Македонија како LoL, StarCraft и така натаму. Значи, во превод, Pinnacle е единствената, значи, онлайн обложувалница каде што може да играте сите овие популарни игри како Counter Strike, Dota и слично, LoL и така натаму, и преку кои што можете да заработувате секако доколку победувате и доколку сте успешен. Со вашиот влог може да се обложите дека ќе победите, да речеме, 5 евра, ќе добиете сигурно солидна сума на пари, доколку добиете, меѓутоа навистина има и квалитетни играчи, така да пазете се. Одиме понатаму, да видиме, отприлика тоа е тоа, уствари, за оваа страна нема премногу менија, тие се класичните менија. За бонусот можете да прочитате повеќе, значи, еве на почетната страна, каде што може да отворите и акаунт, многу едноставно, на Open Account, со пишување на вашите лични податоци и слично. За корисниците во Македонија, тоа е, значи, нешто што можеби е важно за вас. Има многу методи за уплата преку Visa, Mastercard, банкарски трансфер, дебит карт и така натаму, исто така и Skrill, WebMoney и така натаму, а исплатата се врши на едноставен начин со депозирање на вашите средства на вашите картички. Има неколку, може да следите оваа страна на неколку страници, каде што го нема македонскиот, меѓутоа мислам дека и без македонскиот јазик дефинитивно све е лесно, читко и добро објаснето. Отприлика тоа е тоа за Pinnacle. Јас се надам дека го привлековме вашето внимание кога станува збор за оваа обложувалница, затоа што е обложувалницата за сериозни играчи, она што го кажав на почетокот, со најголеми коефициенти во онлайн обложувањето. Ние се гледаме во некоја друга прилика, со некоја друга интернет страна. Доколку нешто пропуштив да кажам за pinnacle.com, може да ја посетите интернет страната кладење.мк, каде што дефинитивно ќе добиете повеќе информации околу онлайн обложувањата или стриктно околу pinnacle.com. Од мене толку, поздрав!